Муат пренесува, Мухамед ме испрати во Јемен како гувернер и во времето на заминување ме упати со зборовите ке одишкај народот Ехлул, Китап, евреите и христијаните. Прво пред се, ке ги повикаш да посведочат ла илахе илала дека нема друг бог освен Алла и дека Мухамед е Аллахов роб и пратеник. Ако се огласуваат на ова, соопшти им дека Алла им пропишал 5 дневни намази секој ден и ноќ. Ако и во тоа ти се огласуваат, упознај ги дека возвишениот Алла им препиша зекат која се зема од богатите и им се предава на нивните сиромашни. Ако и во тоа ти се огласуваат, тогаш не земај како дел од зекат од нивната највредна имовина. Чувај се од овата молитвата на обесправениот, зашто меѓу Алла и неа молитвата нема завеса. Џабир пренесува. Мухамед рекол, помеѓу човекот и неверувањето, куфр и паганизмот е оставањето на намазот. Бурејде пренесува. Мухамед рекол, она што не разликува од неверниците и лицемерите е намазот, оној што ќе го остава, постанува неверник. Шекик бин Абдулах Рахимехулах, современик на пратениковите другари Табин и кај сите познат по својата веродостојност, кажува, асхабите, другарите на Мухамед, ниедно дело не го сметаа за куфар неверување, освен намазот. Пренесува Абу Зубайр, го слушнав Џабир б Абдулах, кога рече дека Мухамед рекол, договорот меѓу нас и нив е молитвата, па кој ќе изостави постанал неверник. Ебу Хурере пренесува, Мухамед рекол, прво дело за кое ќе се повика човекот на судниот ден е намазот. Ако се наоѓа дека намазот му бил исправен и примен, тој ќе биде спасен и успешен. Ако намазот не му е исправен и примен, ќе биде од изгубените и од несрекните. Ако му фали нешто од неговите фарзови, Алла ќе рече, погледајте, има ли кај овој мој роб нешто од нафиле доброволни намази, па со тоа ќе му се надополни она што му недостасува од фарзовите, а потоа за другите дела ќе одговара на истиот начин. Во преданието на Тирмиджи пишува, Омер пренесува, Мухамед рекол, главата на сите работи е Ислам, а неговиот столб е намазот. Возвишениот Алла во Куранот вели, о, верници, чувајте се себе си и семејствата ваши од огнот, луѓето и камењата ќе бидат неговото гориво. Џабир се муре пренесува. Аллаховиот пратеник Мухамед стапна пред нив и им рече, немари да се наредите во сафови, онака како што се редат ангелите кај својот господар. А ние прашавме, а како се редат ангелите кај нивниот господар? Мухамед рече, го подполнуваат секој саф, почнувајќи со првиот и ги подполнуваат празнините, збивајќи се во нив. Ебу Хурере пренесува, Аллаховиот пратеник рекол, луѓето кога би знаеле каква е вредноста на повикувањето на езан и првиот саф, би фрлале коцка кој да вика езан и кој да застане во првиот саф. Ебу Хурере пренесува, Мухамед рекол, најдобриот саф во намазот за мажите е првиот саф, а најлошиот е последниот. Но за жените последниот саф е најдобриот, додека првиот е најлош. Ебу Сејд Ел-Худри пренесува, Мухамед, кога ги виде аскабите да се повлекуваат наназад во намаз, им рече, приближувајте се нанапред и следете ме, а нека ве следат оние кои се посади вас. Ако луѓето продолжуваат да се повлекуваат, Алла ќе ги уназадува. Ебу Месуд пренесува, Мухамед ги допираше нашите рамена пред почетокот на намаз, зборувајки, порамнувајте се, немојте да се развојувате, па да ви се развојуваат вашите срца. Позади мене нека бидат полнолетните и разумните, па потоа оние кои се зад нив, па потоа оние кои се зад нив. Во сахихот на Ебу Давуд стои, пренесува Нуман ибн Бешир, дека Мухамед се сврти кон джематот и трипати рече. Во ривајето на Бухари, сахих, Бухари, волуен, хадисен, стои, дека, се пренесува од Енес, дека, значи, се пренесува од Енес, дека. Мухамед рече, израмнувајте ги сафовите, редиците, валахи или ке ги израмните вашите сафови или Алла ке воведе поделба меѓу вашите срца. И јас ги видов луѓето стоја раме до раме, глуш до глуш во права линија. Исто и во сухихот на Ебу Давуд, хадис број 616. Имам невеви коментира за ова. Немојте да се раздвојувате. Овде се мисли дека луѓето треба да се зближуваат раме до раме, глуш до глуш во права линија. Енес пренесува, Мухамед рекол, порамнувајте ги вашите сафови,
порамнувањето на сафовите е дел од дополнување и подполност на намазот, молитвата. Енес пренесува. Кога се проучи и каметот, Аллаховиот пратеник Мухамед салалаху алейхи вселем се сврте кон нас и рече: «Исправете ги вашите сафови и избивајте се заедно, зошто јас ве гледам од позади моите плеки». Нуман Б. Бешир пренесува, го слушав Аллаховиот пратеник Мухамед салалаху дека рече: «Изравнете ги вашите сафови, инаку Аллах ќе внесе неслога измеѓу вас». Во преданието на Муслим стои: Мухамед ги изравнуваше нашите сафови како да го исправеше лакот на стрелата, се додека неќе видеше дека сватифме. Еден ден пред намаз излезе напред како имам, застана и пред да вели Аллаху екбер, примет еден бедуин во сафот со градите сврлени напред, па си рече: «Изравнете ги вашите сафови, инаку Аллах ќе внесе не слога измеѓу вас». Елбера бин Азиб пренесува: Мухамед минуваше по сафовите од крај до крај, допирајќи ги нашите гради и рамена, велејки: «Немојте да бидете надвор од денијата, инаку вашите срца ќе бидат во разединување. Порамнете ги вашите сафови, збивајте се и подполнете ги празнините измеѓу вас, оти јас ве гледам по плеките». Потоа Енес рече: «И сите ние ги допиравме нашите стопала и рамена». Ибн Умер пренесува: Мухамед рекол: «Уредувајте ги сафовите во поредок, составете ги вашите рамена, исполнете ги празнините, допирајте се со рамената на вашите браќа и не оставајте празнини за ѓаволот. Кој ќе го состави сафот, Аллах ќе го состави со него, а кој ќе го прекине, одделува сафот, тој ќе биде одделен од Аллах, од неговата милост». Абдулах бин Амар пренесува дека Мухамед рекол: «Кој ќе се напие алкохол, Аллах не ќе му го прима намазот 40 дена. Па ако се покае, Аллах ќе му опрости. Ако повторно му се враќа на алкохолот, Аллах не ќе му го прима намазот 40 дена. Па ако се покае, Аллах ќе му опрости. Ако пак се напие, Аллах не ќе му го прима намазот 40 дена. Па ако се покае, Аллах ќе му опрости. Ако пак му се враќа на алкохолот по четвртиот ден, Аллах нема да му примни, нема да му го прима намазот, молитвата 40 дена. Па ако се покае, покае нието неќе му биде примено и Аллах ќе го напои од отровната и гнојната река во пеколот». Ова е страшно нешто. Џабир пренесува дека Мухамед рекол: «Кој верува во Аллах и во судниот ден, нека не седне на маса каде што се пие алкохол». Пратеникот Мухамед рекол: «Склонете се од алкохолот, тој е клуч на секое зло». Се пренесува од мајката на правоверните Уму Хабибе Ремле бинт Еби Суфијан дека рекла: «Го слушнав Аллаховиот пратеник Мухамед како вели: нема ни еден Аллахов роб муслиман кој секој ден му клања на Аллах 12 рекати на филе, освен фарзовите, а Аллах да не му искрати куќа во рајот». Од Ибн Умер се пренесува дека рекол: «Клањав со Мухамед пратеникот 2 рекати пред дур, планевниот фарз, и 2 рекати по него, 2 реката после фарзот на чума, 2 реката по акшамскиот фарз и 2 реката по јацинскиот фарз». Од Ајша се пренесува дека Мухамед не оставал 4 рекати пред планевскиот фарз и 2 реката пред утринскиот фарз. Од Ајша исто така се пренесува дека рекла: «Мухамед не се обврзал подсврсто ни на една нафила, како што се обврзал во хлењењето на 2 реката на утринскиот сабах намаз». Ајше пренесува дека Мухамед рекол: «2 реката на утринскиот сабах намаз се подобри од светот и се што има во него». Во другото предание стои дека Мухамед рекол: «2 реката на утринскиот сабах намаз ми се помили од целиот свет». Од Ајша пренесува дека Мухамед сабајле помеѓу езанот и икаметот клањал 2 кратки рекати. Во еден друг нивни ревајат стои: кога ќе се чуеше езан, клањаше 2 кратки рекати од сабаскиот сунет, а во другиот ревајат, кога ќе се појавеше зората. Ебу Хурире пренесува дека Мухамед во утринскиот сунет потоа Ел Фатиха ќе рецитираше «Кул ја еју хел кафирун и кул ху валаху ехат». Ибн Умер кажува: «Го следев Мухамед цел месец дена пред утринскиот фарс, рецитираше «Кул ја е јухел кафирун и кул хувараху елхат».
Ајша пренесува и кажува, отјација до Сабајре, Аллахови пратеник Мухамед не кланјаше повеќе од 11 рекати, предавајки селам на секој два реката, а потоа ќе завршуваше со непарен витер еден рекат. Кога муезинот ќе завршеше со утринскиот езан, а веќе ќе се разденуваше Аллаховиот пратеник Мухамед, ќе ставаше на неговиот езан и ќе кланяше два кратка реката. Потоа ќе легнуваше на десната страна и така малку ќе причекаше, додека муезинот него викаше и каметот. Ебу Хурере пренесува и кажува, кога кланја некој од вас два реката од утринскиот суннет, нека си прилегне малку и на десната страна. Од Ибн Умер се пренесува дека рекол, кланјав со Аллаховиот пратеник Мухамед два реката суннет пред планевскиот фарс и два реката суннет после планевскиот фарс. Од Ајша се пренесува дека Аллаховиот пратеник не изоставил четири рекати суннет пред планевскиот фарс. Од Д.Ум Хабибе се пренесува дека рекла, Аллаховиот пратеник Мухамед рекол, кој ќе ги чува четирите реката суднет пред планевскиот фарс и четирите после него, него Аллах го забранил за огнот пеколен. Ајше кажува дека Мухамед, ако не кланјаше четири реката суднет пред планевскиот фарс, тоа ќе го правеше после планевскиот фарс. Ибн Умер кажува дека Мухамед рекол, Аллах му се смилувал на човекот кој кланја четири реката суннет пред икиндискиот фарс. Од Али ибн Ебу Талиб се пренесува дека Мухамед пред икиндискиот фарс кланјаше два реката суннет. Абдулах ибн Мугафел пренесува дека Мухамед рекол, кланјајте два реката нафиле пред акшамскиот фарс. По третиот пат додаде оној кој сака. Енес рекол, во времето на Аллаховиот пратеник Мухамед кланјавме два реката нафиле по заојањето на сонцето, а пред акшамскиот фарс па му беше речено дали Аллаховиот пратеник ги кланјаше. На тоа тој одговори, тој нас не гледаше да кланјаме, ниту не нареди, ниту пак ни забранил. Енес проповедува, бевме во Медина, па кога ќе се чуеше езанот за акшамскиот фарс намаз, сите би побрзале да кланјаат два реката нафиле намаз пред акшамскиот фарс. Стоејки пред джамијските столбови, кога ќе дојдеше некој странец во джамијата, ќе помислеше дека акшамскиот фарс завршил. Од многобројните кланјачи на овие два реката нафиле пред акшамскиот фарс. Од Ебу Хурере се пренесува дека рекол, Мухамед рекол, кога некој од вас ќе кланја фарс джума намаз, нека кланја под неа четири реката или два реката во джамија и два реката во својата куќа. Ибн Омер проповедува дека Аллахови пратеник Мухамед мир и спас да е на него после джума фарс намаз не кланјаше ништо се додека не одеше во својата куќа, па во својата куќа ќе кланјаше два реката суннет. Од Зейд ибн Сабит се пренесува дека Мухамед рекол, о луѓе, кланјајте во своите куќи, зашто на вистина најдобриот намаз кој ќе го кланја човекот е намаз извршен во својата куќа, освен фарзовите. Ибн Омер пренесува дека Мухамед рекол, кланјајте некои нафиле намази во вашите куќи и немојте вашите куќи да ги претворите во мезаришта, гробници, каде што не ќе се кланја, ниту ќе читате Куран, значи немој што му нема. Од Джабир се пренесува дека рекол, Аллаховиот пратеник Мухамед салалаху алейхи ве селем рекол, кога некој од вас ќе кланја намаз во джамија, нека и во својата куќа кланја дел од својот намаз, зашто на вистина Аллах ќе направи големо добро во неговата куќа од неговиот намаз. Од Али Р.А. се пренесува дека рекол, витер намаз не е безусловен како фарз намаз, но Аллаховиот пратеник Мухамед го одредил суннет и рече, Аллах е непарен, единствен и го сака единственото, па кланјајте го витрот непарно, о следбеници на книгата. Од Ајша се пренесува дека рекла, Аллаховиот пратеник Мухамед во секоја доба на ноќта кланјаше витер намаз. На почетокот од ноќта во средината и на крајот, а во последното време на неговиот живот, кланјаше витер во крајот на ноќта пред утринскиот езан. Од Джабир се пренесува дека Мухамед рекол, кој се плаши дека не ќе стане кон крајот на ноќта, нека кланја витер намаз на почетокот од ноќта, а кој сака да стане на крајот од ноќта, нека кланја витер на крајот на ноќта, зашто на вистина намазот на крајот на ноќта е посведочен, тоест ангелите му присуствуваат, а тоа е најдобро.
Ebu Der prenesuva od Muhammed deka rekol, sekoje utro na sekoj vaš zglob se dava sadaka, sekoj tesbih e sadaka, sekoj tekbir Allahu ekber e sadaka, sekoj tehmit elhamdulillah e sadaka, sekoj tehlil la ilaha illallah e sadaka, naredovanje na dobro e sadaka, odvraćanje od zlo e sadaka, a sve ova gozamenuva klanjanje to na dva rekata duha namaz. Od Ebu Katade se prenesu vedeka rekol, Muhammed rekol, koga neko od vas će vleze vo džamija, neka ne sedne, se dodeka ne klanja dva rekata, tahijetul mesđid. Od Ebu Hurere se prenesu vedeka rekol, Muhammed rekol, najdobriot den vo koji izlegova sonce to je petok, vo toj den je sosaden Adam, toj den je vlezen vo rajot i toj den je izlezen od rajot. Od Ebu Hurere se prenesu vedeka rekol, Muhammed rekol, pete dnevni namazi od džuma do džuma, od Ramazan do Ramazan, gi bričat grevovite napraveni između niv, ako se izmegnuvat golemite grevovi. Od Ebu Hureyre i od Ibn Umer se prenesuva deka go slušnare Allahovi od pratenik Muhammed mir i spas da je na nego na svot mimber kako kažuva luge to ili ke se otkažat od ostavanje to na džuma namaz ili Allah ke gi zapečati nivnite srca pa ke postanat mrzljivi a vrstova i nevnimatelni bezgrižni. Od Ibn Umer se prenesuva deka Allahovi od pratenik rekol koga neko od vas ke saka dodi na džuma namaz, neka se iskapi, neka zema gusul abdest. Od Selman se prenesuva deka rekol, Muhammed rekol, čovjek koji će se iskapi zema gusul abdest, vo petok koji će se iščisti ono koliko što može, koji će se namirisa so ulje ili će se namačka so kukjen miris, potoa izleguva na namaz razdeluvajki dvajca, a potoa će klanja nafile dva po dva, što će mu je propišano, potoa će go sluša imam od koja će zboruva hudbeto, će mu bide prosteno od džuma do slednji od džuma. Od Ebu Hurere se prenesuva deka Muhammed rekol, koji će se iskapi vo petok kako kapenje od džunu bluk nečistotija, potoa odi vo džamija vo prvi od sat, e kako da žrtvuval kamila, koji će odi vo vtori od čas, e kako da žrtvuval krava, koji će odi vo treti od čas, e kako da žrtvuval oven so rogovi, koji će odi vo četvrti od čas, e kako da žrtvuval kokoška, koji će odi vo peti od čas, e kako da dal jedno jajce, ako imam on kje se pojavi na mimberot, doagjat angelite i go slušajat hudbata. Od Ajša se prenesuva deka rekla, Muhammed toliko ke klanjaše duri nozete ke mu potečeja, pa mu rekov, zašto go praviš to, o Allahu predeniku, koga ti se prosteni grevovite koji si gi napravil i koji ke gi napraviš? Toj Muhammed mi odgovori, zarem ne treba da bidam zahvalen rob? Ali prenesuva deka Muhammed pretenikot mu došol nemu zet mu i na Fatima kerka mu noke pa bi gi prašal zarem vije ne klanjate? Salim b. Abdullah b. Omer b. Hatab prenesuva od svoj tatko Abdullah deka Muhammed rekol sjajen li čovek je Abdullah? Samo koga bi klanjal je noke, posle toga kažuva Salim Abdullah ibn Omer klanjaše noke ke spiješe malku. Abdullah b. Amr b. El As prenesuva deka Muhammed rekol, o Abdullah, nemoj da bideš kako toj i toj koji klanjaše nokni namazi pa prestana. Ibn Mesud prenesuva, nekoj čovek go spomnal nekog ovo prisustvo na Muhammed i rekol deka dotičnjo spije preko cela noki do deka ne se razdenuva. Muhammed reče, na toj čovek djavolot mu se pomoćal vušite. Od Ebu Hurere se prenesuva deka Muhammed rekol, koga neko od vas ke zaspije, djavolot na vratot mu vrzuva tri jazli i pri sekoje vrzuvanje veli, moraš da si ja prespiješ dolgata nok. Dokolku dotičnjot se razbuduva i go spomenuva vozviženje od Allah, ke mu se odvrzuva jedan jazol, pa ako si zema abdes, mu se odvrzuva ušće jedan jazol, a ako klanja, se odvrzuva i treti od jazol, i to i stanuva dvižen i raspoložen, vosprotivno ke se razdeni neraspoložen i mrzliv. Od Abdullah ibn Selam se prenesuva deka Muhammed rekol, o luge, davajte selam, delite hrana i klanjajte noke dodeka luge dospijat, ke vlezete vo rajot spokojni. Od Ebu Hurere se prenesuva deka Muhammed rekol, najdobriot post posle Ramazan je post od Allahoviot mesec Muharem, a najdobriot namaz posle farzovite je nokniot namaz. Kijamul lejl. Od Ajša se prenesuva deka Muhammed i preporačal, barajte go lejletu kadar, vone parnite noki od poslenite 10 dena na Ramazan.
Од ене се пренесува дека рекол Мухамед мрсеше преку месецот така ки си помислевме дека ниеден ден не постел, а кога пак ќе постеше мислевме дека ниеден ден не мрсел. Кога клањаше ноке би посакал само да го видиш и кога ќе спиеше би посакал само да го видиш. Од Ајша се пренесува дека рекла Мухамед не клањаше повеќе од 11 рекати било во Рамазан или во некој друг месец, би клањал 4 рекати, а не прашувај за нивната убавина и должина. Потоа ке клањаше 3 рекати, па му реков, Аллахов преданик, сакаш да спиеш пред да клањаш витр? Тој рече, Ајше, моите очи спијат, но моето срце не спие. Од Хузејфе се пренесува дека рекол, една вечер клањав со Мухамед, започна со сурето Ел Бекара, па си реков во себе, ке направи руку после 100 ајети. Кога ги проучи си реков, ке клања со неа целата сура Бекара, еден рекат. Потоа го заврши целата сура, си реков, ке оди на руку. Потоа започна со сурето Ен-Ниса и него го проучи, потоа започна со Али Имран и него го проучи, така цитираше што секој харф правилно и читливо го изговараше. Кога ќе проучеше ајет во кој се наоѓаше тезбих, ќе го изговореше. Кога ќе наидеше на дова, дова ќе изговореше. Кога ќе нидеше на ајет во кој се бара за солниште кај Аллах, тоа ќе го побараше. Потоа направи руку изговарајки Субханеке Раббиел Аала, па си остана на руку колку и на кијам. Потоа исправувајки се рече Семиаллаху лимен хамиде. Од кога се исправи рече Раббена уелекел хамд. Потоа долго стоеше колку и на руку, потоа изговарајки Аллаху Екбер, направи седже изговарајки Субханеке Раббиел Аала, а седжето беше долго колку и кијамот. Од Џабир се пренесува дека рекол, го слушнав Аллаховиот пратеник Мухамед салалаху алейхи ве селем како вели, во ноќта има еден час, момент, кој ако го потреби човекот муслиман, молејки го возвишениот Аллах за некое овосветско и ахиретско добро, дова да ќе му биде примена, а тој период го има во секоја ноќ. Ебу Хурере пренесува дека Мухамед рекол, Господ му се смилувал на човекот кој станува ноќе, па ќе клања и ќе пробуди својата жена, па ако не сака, ќе исперска со малку вода. Господ се смилувал и на жената која станува ноќе, па ќе клања и го буди својот маш, па ако не сака ќе го испрка со малку вода по лицето. Ебу Хурере и Ебу Сейд пренесуваат дека Мухамед рекол, кога еден човек ќе пробуди својата жена ноке, па заедно клањаат ноке намаз одвоено или клањаат заедно два реката, джемтиле джемаат ќе бидат запишани во оние кои се сеќаваат на Аллах. Од Ајше се пренесува дека Мухамед рекол, кога некому од вас ќе му се задрема во намаз, нека оди да отспие, да му помине дремката, зашто на вистина, кога некој дремлив клања, може да се случи самиот да се грди на место опрост да бара. Ебу Хурејре пренесува дека Мухамед рекол, кој клања при Рамазан, терави намаз, верувајки и надевајки се на награда, ќе му бидат опростени малите греови кои ги направил. Ебу Хурејре пренесува дека Аллаховиот пратеник Мухамед салалаху алейхи ве селем рекол, кој го проведува Лейлетул Кадр на кијам во ибадет, верувајки и надевајки се на награда, ќе му бидат простени по малите греови кои ги направил. Од Ајше се пренесува дека Мухамед рекол, барајте го Лейлетул Кадр во непарните ноки од последните 10 дена на Рамазан. Од Ајше се пренесува дека рекла, која ќе настапеа последните 10 дена на Рамазан, Мухамед ќе ги проведеше во ибадет, ќе го разбудеше семејството и настојуваше ибадетот да биде што подобар. Од Ајше се пренесува дека рекла, реков, о Аллахов пратенику, што мислиш, кога би знаела во која ноќ се наоѓа Лейлетул Кадр, што би учела во неа? Тој одговори, кажувај, Аллахуме и неке афувун тахибул афе фафуани, што во преводот значи, Аллаху мој, ти си оној кој простува, сакаш да простиш, па ми прости. Ебу Хурејре пренесува дека Мухамед рекол, кога не би му отежнал на мојот умет или рече на народот, би му наредил да го употребува мисвакот при секој намаз. Од Хузејфе се пренесува дека рекол, Мухамед која ќе се разбудеше од сонот, ќе ги триеше забите со мисвак. Од Шурејх ибн Хани се пренесува дека рекол,
му реков на Аиша, што би направил прво Мухамед која ќе влезеше во својата куќа, а таа би рекла, прво би го употребил мисвакот. Ебу Хурејра пренесува од Аллаховиот пратеник Мухамед дека рекол, еднородните својства ги има пет или пет работи се фитра, природни својства, суннет, обрежување, циркумсизија, отстранување на влакната од срамните места, сечење на ноктите, отстранување на влакната од подпазувите и скратување на мусаките. Од Аиша се пренесува дека рекла, Мухамед рекол, има 10 вродени природни својства, скратување на мустаките, пуштање на брада, употребата на мисвакот, чистење на носот со вода, мијење на носите помеѓу прсите, отстранување на влакната од подпазуви, отстранување на влакната од срамните места, мијење со вода после мала или голема нужда, пренесувачот на овој хадис кажува. Десеттото го заборавив, мислам дека и исплакнување на устата. Ибн Умер пренесува од Мухамед дека рекол, скратувајте ги мусаките и пуштајте ги брадите.